Почитувани посетители, дами и господа. Драги гледачи на Македонската телевизија и слушатели на Македонското радио, добро вечер. На почетокот за сите оние кои вчера вечер беа со нас, а секако и за оние кои првпат не следат, едно мало подсетување. Ова е втората фестивалска вечер на фестивалот на забавни мелодии Скопје 96-та. Искрено се надеваме дека сте исто така добро расположени како и вчера и дека ќе ја проследиме и втората фестивалска вечер со несмалено задоволство. И вечерва ќе ви понудиме 14 нови композиции, од кои, како и вчера вечер, само 10 ќе се пласираат во финалето. Сите вечерашни песни ќе бидат исполнети во живо, а нашите познати пејачи, како и многуте дебитанти, ќе ги придружуваат во живо ревизскиот оркестар и студискиот вокален ансамбл на Македонската радиотелевизија. И овој пат... И овој пат под диригентската палка на маестро Александар Джамбазов. И маестро Кире Костов. Генерален покровител на фестивалот на забавни мелодии Скопје 96-та е Мак Петрол акционерско друштво од Скопје, а покровител на фестивалот е осигурителното друштво Македонија исто така од Скопје. Значи, да ја проследиме втората фестивалска вечер. Soni, jedna ljubav ti, Soni, jedna ljubav ti.
некој ден без тебе. Буди спомени таму сум срекен, таму си ти, ти и твоите насмевки секој ден без тебе. Въртам малко дни, старите слики чуват се, все що еднаш имавме. Некога ще пуштам соза и пипе, а некога ще шептам твоите зборови. Hey.
сака да ти кажа, сега само следам поглед твое. Ей, што ме гали топло, како да сумаче до твое, дали си ми мајка Марија. Затворам очи, мајко, за твоите да ме водат. Затворам очи, Марија. Прости, мајко моја, се вратив, ебе дома, се вратив после векови. Како свека гора, пред ликом твој се топам, затворам очи, Марија. Затворам очи, мајко, за твојте да ме водат, затворам очи, Марија. Ti si to što posledam i vo mislim.
единствен дистрибутер за Македония, Мак Петрол. Имате можност да ги зачувате во трајно сеќавање на аудио и видеоленти, зашто секако се погрижи музичката и касетна продукција на Македонската радиотелевизија. А како што предпоставуваме веќе знаете, победничката на Скопскиот фестивал ќе не представува на предселекцијата за избор на песна на Евровизијата 96-та, каде ќе учествува во конкуренција со 30 други членки на Европската радиодифузна унија, пријавени на годинашниот конкурс. Но само 22 композиции влегуваат во конечниот избор за песна на Евровизијата 96-та. А секако сите се надеваме дека и нашата песна представничка ќе биде меѓу нив. И дека достојно ќе не представува пред евровизиската публика. Сега продолжуваме во истиот фестивалски стил и ќе слушнеме уште 5 нови композиции. Stop!
što moliš, moj sin, što plačeš, noki crni, duša taži, boli, solzi kapat sami. Bezbroj snim, pejam zajedno,
sokol od zvezdi nebesni. Zašto mina ta sreća, zar ja nema ta ljubav, da li od greh se stvori ovoj bol. Srceno sam taga i se molam, da li Bože son mi dade i sede, angel te se dole. Dine li me kaznu vaš ili nešto skreću dole, tu me budi crna senka pak. Život veke nema, zašto zlo i donese, niko i veke nema da mi bide drag. Kad mi je svega, kaj li leta slobodno, da li nebo tamo sveke lijepa. Molitva ti praćam, Bože mi da smo zajedno, do koga misliš da me sledi vrat. O son me budi crna senka pak. Život veke nemam, to što zlo i donese, niko i veke nema da mi bide drag. Kad li je svega, kaj li leta slobodno, da li nebo tamo sreke lijepa. Molitva ti prakjam, da me sledi vrat.
postoji li nekada da zna porozova prove od ovavo nas jedna nasmaka mladost sluga nemira i sonce kako zlatno žolta poplava sonce moj Na svegovi i mraz Zaboravam na buri studeni Svetlo se nasmehnuvam Novi boj dobivam Od ova srce koje Почитувани посетители, уште едно подсетување и појаснување за начинот и правилата на гласањето. Во финалето ќе се пласираат по 10 песни од секоја фестивалска вечер. Тоа ќе го направите по ваш избор и по избор на стручното жири, кое високо го цени и затоа го зема предвид и вашето мислење. Имено вашите гласови и гласовите на членовите на стручното жири одлучуваат за пласманот на 10-те песни од вечерва, кои заедно со оние песни од сношти ќе учествуваат во финалето на фестивалот на забавни мелодии Скопје 96-та. А гласањето е едноставно и се одвива во фоајето на Македонскиот народен театар. Таму веќе се наоѓаат гласачките кутии со имињата на 14-те песни. И се што вие треба да направите е да го уфрлите својот билет, кој воедно е и гласачко ливче, во кутијата со насловот на вашата одбрана песна или интерпретатор. До финалето на делот уште 4 композиции. Продолжуваме со музика. Oh,
razpakana.
i pred dождom mi te nosi kako senka magla gusta ti na prago želvo pusta. Možda sam ja tvoja senka, žedni se usni da moji. Možda sam pa duša grešna, goran za dobiri tvoji. Pa mogli, pa ke praša, čija li si žena. Nekoj drug se kad te miluva,
može li barem jedan del za mene ti da sočuvaš, izlaži doma večerva, iako nemaš navika i vidi sigurna, veka se koga. Вие им ја дадовте својата доверба и кои песни ќе ги освојат наградите. Исто така, утре ќе ја избереме и нашата песна представничка на предселекцијата за избор на песна на Евровизија 96-та. А вие, почитувани посетители, не заборавете да гласате. Може би, токму вашиот глас ќе одлучи која мелодија ќе се здобие со престижното признание Гран При на фестивалот. Вам, драги гледачи на Македонската телевизија и слушатели на Македонското радио, ви закажуваме повторна средба утре во 20 часот во директниот пренос од салонот на Македонскиот народен театар. До тогаш, добра ноќ и пријатно. Добра ноќ.